da si odiš, štom sonce izgre. Nema zbor što će te zastane. Ti nanes ovoga, premnogo da prostiš znam. Tebe i pre tebe priznava. Pomogni mi da se prisetam, bar samo nokva za posleden pat. Koga ništo drugo važno ne beše, zašto toga še najsilno me ljubeše. Pomogni mi da zaboravam, koliko noki sama si čeka. Pomi na to da pogledam v oči, da jaz dogledam ljubov ta. Si odiš, so perfutrinski zrak, se molam večno da ostane mrak. Ti nanes ovoga, premnogo da prostiš znam, tebe i pred tebe priznava. Prisetam, bar samo nokva za posleden pat. Koga ništo drugo važno ne beše, zašto toga še najsilno me ljubeše. Pomogni mi da zaboravam, koliko noki sama si čekala. Pomi na to da pogledam v oči, da jaz dogledam ljubov ta. Priseta, bar samo nokva za posleden pat. Koga ništo drugo važno ne beše, zašto toga še najsilno me ljubeše. Pomogni mi da zaboravam, koliko noki sama si čeka. Pomi na to da pogledam v oči, da jaz dogledam ljubov ta. Драги дами и господа, добро вечер и моја огромна чест и задоволство е да најавам првата емисија на Пат до звездите. Сите оние кои што имаат желба за пеење, секако и талент, нека се пријават во нашата емисија, ние сме тука за да им помогнеме многу полесно да зачекорат на македонската сцена. Заедно со мене во овој проект и е мојата колешка Верица. Ти благодарам, Криси. Најпрво ќе кажам дека ми е чест и задоволство да бидам од овој голем музички проект Пат до звездите и тоа за прв пат. Драго ми е што Македонија ќе може да избере следната музичка звезда, а јас заедно со вас ќе го возможиме тоа. А јас мислам дека е ридно време да го најавиме нашиот прв гостин, бидејќи секако ова е прво едно музичко шоу, сакаме да се забавуваме, а потоа е нели да избираме талент.
Јас мислам дека сите го знаат првиот наш гостин, кој што вечерва ќе биде и дел од жирито и тој ќе ја одбере првиот талент за вечерва. Еден од најмокните гласови во Македонија. Многу мина знаат да кажа дека го има еликсирот на младост. Препоставувам дека вика знаете за кого се работи. Благоја Груевски, нашиот прв гостин.
Дуна. Баже, ти благодарам. Добре дојде. Добре ме најдов. Јас се надевам дека ќе направиме едно убаво шоу. Вечерва ти ке имаш навистина доста тежок, тежок задача, дел, тешка задача. Тешка, но благородна задача. Мегуто, ме, какво е чувството? Ме многу драго и чест ми е што сум во првото шоу. Истина. Овој надпревар на млади таленти. И мислам дека е тоа почеток на една извонредна шоу програма. Јас се надевам дека ќе изградиме нешто. Ќе се обидеме да откриеме нови таленти и нови имиња на македонската естрада. Ти благодарам. Сега е повели на твоето столче, време е да ја најавам нашата втора гостинка и едва чекам да ги слушаме и надпреварувачите. Вечерашниот втор гостин, кој што исто така ќе биде дел од жирито, е една многу позната пејачка, многу голема звезда на македонската естрада. Нашето балканско чупе, Анета Мицевска од група Молика.
Добро дојде, Анита, и ти благодарам што си дел од нашата прва емисија. Како си ми? Много одлично. Фала исти ти. Ја мораме вака да се јави на комплименти. Да, мора, па сега диво ги сме што да правиме. Ако не, ние кој? Да, кој? Така, кажи ми како си ми, дали си добра? Одлично. Супер. Вечерва имаме, знаеш, тешка задача. Да, многу ми е мило што... Не, да те прекинам. Многу ми е мило што е, свечено ја отвораме првата емисија на ова талент шоу. Ми е драго што сум дел од ова шоу и мислам дека ќе избереме вистинската звезда. Иако сите се звезди, сите си имаат место под ова небо, сите си се убави и квалитетни на свој начин, меѓутоа ете за жал мора еден да се одвои така и да биде прв. Јас се надам дека сите ова ќе прво ќе биде едно убаво шоу. Па ќе се дружиме пред се. Така. Еве, ќе се запознаеме и... Точно така. Повели на твоето столче, ние продолжуваме понатаму, односно, треба да го представиме нашиот Трет Густин, еден од најактуелните автори и продуценти на македонската поп-музика, Иле Спасов. Добре ми дојда. Јас се надам дека ќе ти биде интересно и тебе вечерва, иако и ти ќе имаш една тешка задача, меѓутоа јас сум сигурна дека знаеш многу добро од прва да одбереш кој е талент и кој е сигурен за оваа наша сцена. Па се надевам дека знам и дека ќе избереме, најпрво дека ќе уживаме. Така. А потоа и дека ќе избереме правилно. Така, ние ќе одиме заедно на кај твојото столче, да те сместам како добра домакинка вечерва. А вие, група Круна, ќе може да не почистите што уште една македонска убава песна. Повели. Загори, дошава ми ја растрепери, срце во ке ми го изгори. Наде, лична наде, јас как ќе те земам за невеста, леле за невеста. Наде, лична наде, ке ти викнам зурли тапани и сите роднини. Наде, лична наде, ке ти викнам зурли тапани и сите сватови. Јас ке те земам за невеста и ке те чувам до века. Јас ке те земам за невеста и ке те чувам до гроба. Наде, лична наде, јас ке те земам за невеста, леле за невеста. Наде, лична наде, ке ти викнам зурли тапани и сите роднини. Наде, лична наде, ке ти викнам зурли тапани и сите сватови. Thank you.
jas kak je te zemam za nevesta, lele za nevesta. Nade, lična nade, kje ti viknam zurli tapani i si te rodnini. Nade, lična nade, kje ti viknam zurli tapani i si te svatovi. Добро вечер уште еднаш. Многу ми е драго што сте дел од првата емисија, што заедно го кршиме мразот на пат до звездите. Се надавам дека ќе изберете вечерва нели многу многу добар талент како за почеток и кажете ми прво дали е лесно да се седи таму и што очекувате вечерва? Дали можеби ете знаете дека ќе избирате на некој начин судбината на еден од членовите? Еден ќе треба да си оди дома, едниот ќе остане. Кој ќе победи, сепак вие сте тие кои што треба да досвоите. Мислам домата да почне прва. Ајде, јас ќе почнам. Своја мислам. Воопшто не е лесно да се седи тука и да се одреди судбината на некој што сака да ја работи оваа работа. Бидејќи секој се надева да биде некој нешто. Меѓутоа, ние да ја одредиме судбината, нема да ја одредиме. Само еден може да ни одреди судбината, тоа е Господ. Да се надоврзам баш на ова, сега пред малку правевме муабет, тројцата за некои детали за мене што не ги знат. Еве, јас, например, не учев музичко, немам ни еден час музичко. И зошто кажа? Мене не ме примија музичко. Многу пати поздрав до... Поздрав, да. До директорот. Не, се шалам. Значи, поздрав до сите вработени во музичкото школо. Некои од тогаш, значи, кога ја се запишав, веќе не се меѓу нас. За жал, меѓутоа, ете, тоа ми била мене судбината. Заравото мене... си имала трема. Како што не знам што сум имала, што сум немала. Меѓутоа, ете, се деси да не учам музичко, да не ме примат. Значи, зборувам за средно. Меѓутоа, некој одгоре решил дека ти треба да станеш тоа што си. Се тоа што го поседувам и што го имам ми е дар од Господ. И да кажам, значи, да продолжам со приказната. После некое време јас не си продолжив, не бев тогаш во молика, значи почнав да пеам во молика, си оформив своја група и на една свирка наша во Битола, беше гостин директорот на музичкото школа. Mm-hmm. И јас на почеток, како што си свириме секогаш, Селин Дион, Витни Хјустон, забавни, таква музика. И на паузата миди директорот и ми вика, вака, буквално на битолски ќе се изразам. Чупе, кај учеше ти? На Беркли. Викам, техничко. Ти не ме знаеше тој од музичко, да учев таму, ке ме познаваше. Како техничко, ми вика, ти учеше техничко, да. А зошто не се пријави музичко? Му викам, се пријавив јас, ама никој не ме прими. Кој не те прими? Па вие, му викам, не ме примите. Многу лошо. Се устрами, значи, буквално се устрами. И не знам, ете, сакам да кажам дека на кандидатите што се вечерва овде, што треба да се надпреваруваат, ако Господ ти ја отворил вратата, никој таа врата не може да ја затвори. Точно така. Дали јас или било кој некој друг, што и да кажеме ние, слушајте, значи што и да кажеме ние, не е важно. Ние само можеме да ве поучиме. Може би што треба да го вежбаат, каде треба да стават акцент, нешто, ете така. Да отстранат или да додадат во пењето. Меѓутоа, ние да одредиме судбината, не сме ние тие што треба да ја одредиме. Нашата улога овде, впрочем, така е, не да ја отвориме кариерата на некого, туку да му помогнеме, доколку има некои моментик во пењето или во начинот на интерпретација, да му кажеме што треба да се корегира. Инаку, секој сам си го пронаѓа својот пат, така и со нашите вечерашни надпреварувачи. Они сами ќе си го најдат својот пат.
A ova ne je ništo konečno vanivni od muzički pat. Ovo je samo jedna skala do uspeha. Иле, ти како поранашен професор во музичкото училиште во Скопје, бидејќи сега Анета така спомена за училиштата, дали некога шета, сега ќе видиш свој ученик, кој ќе го видиш како звезда, а никога си помислил дека може би нема да го бива ова дете, си се покајал или може би секогаш си ги учел да бидат јаки и да го тераат својот сон? Сум избегнал дури и во најтешките случаи кај што стварно талент имало многу малце. А никогаш не сум избегнал, не сум кажувал директно ниту пак на родителите, затоа што кај ја предавав на мали деца во нижо музичко. И таму родителите се уште поамбициозни од самите деца. За секој родител детето е најдобро. Да, и гледав колку може сите совети што ги давав да бидат конструктивни. Така. Се надам дека и вечерва ќе го направите тоа. Да. Прво да им помогнеме за да можат нешто да останат или нешто да додадат или кај треба повеќе да вежбаат. Јас не сум воопшто музикална, меѓутоа тука сум да ги поддржам. Може би не знаеш дека си. Рубај ми дека не сум. Баш не се смеј. Не се смеј. Секако ќе се обидеме да направиме вистинска проценка, со целосна нели одговорност, совесно да ги разгледаме сите кандидати, да ги преслушаме добро и да донесеме некаков логичен заклучок или и се надеваме процент. Дека нема да бидеме тие за кои што тој некој ќе го каже во овој случај. Така. Дали сметате дека ние во Македонија можеме да направиме убаво талент шоу, односно да можеме барем така малку да бидеме слични со нашите соседи, бидејќи нашите соседи дека како што знаеме. Не само нашите соседи, не само нашите соседи, амбициите може да ни бидат и поголеми од тоа. Мислам, амбициите велам. Така. Така. Мислам дека можеме да се стремиме, да. Зошто да не? Нашето поднебие крие доста добри таленти. Само некој треба да ги открие. Најпрвен да ги открие, да им даде шанса да се представат. И ветер во грбот да му се даи за да успеат во тоа што... Тоа е оно што недостига. Така. Што во моментот правиш, Благоја, покрај тоа или што си повторно на екраните, како водител, и цитираш нели со својата музичка кариера. Што се случува на ова кадина? Во моментов е ова најблиско, што е најблизок настане, фолк вечерта на популярност, што ќе се одржи наскоро, кон крајот на месецов, во хотела Морово Кочани. Тоа ќе биде една вечер на популярните, вечер на успешните, но и вечер на заслужните. Заслужни во смисла на нивниот придонес во македонската народна музика. Тоа ќе биде вечер на македонска народна музика. Таму ќе бидат моментално најактуелните имења од фолк естрадата, меѓу кои и нашата Анета Мицевска. Поголем број врвни изведувачи, успешни, кои го обележуваат овој период. Дали знаеш зашо се радувам најмногу? Ќе видиме сите заедно. Да, и еден од моментите е тоа што ќе се бидеме сите сплотени заедно, што сите заедно ќе дадеме еден импулс во афирмацијата и во стигнувањето на она што ќе добијат награда. И сите добиваат признание. Не е важно, да, признание не е важно, наградата. Едно браво, мислам дека во фолк музиката тоа недостасуваше. Да се каже на некого браво секоја чест за се ова што го правиш. За сите тие безбројни патувања, настапи низ диаспората, каде што македонската песна на некој начин ги сплутува духовно тие луѓе. Така е, само тоа што сакав да го кажам, дека во Македонија на вистина недостасува малку поголем акцент на македонската народна песна. Тоа е мотивот, главниот мотив. Така е, секоја им чесно организаторите. Па и фестивалите што ги имавме порано, веќе некако изгубија на значење. Ни еден фестивал не постои. Но секој уметник сам за себе си работи и создава и креира, и мислам дека тоа треба еднаш во годината да се валоризира. А тоа ни беше единствената можност да се видиме,
и да комуницираме, да сменеме мишења, искуства, идеи. Ке се роди некој нова идеја, нова песна. Смени, ако се промени тоа, например, награди во признанија, да. Може би ќе се смени духот на фестивалот. Да. Да. Признание е поубав збор од така, награда. Така, така. Ила, нешто што многу ми се допадна кога слушнав за тебе, тоа што Емина Јаховиќ дојде да те побара токму тебе. Тука и веќе ти имаш соработка со нези, со многу други големи балкански и светски звезди. И македонски. И македонски звезди. Така, така. Меѓутоа, тоа што некој од надвор кој што има нели подлога кариера и веќе знаеме дека соседите отидоа многу, многу понапред од нашата држава, дојде и те побара и веќе нели имаш соработка со нези. Прво ме побара, па дојде. Точно така. Така беше. Така беше. Така беше. Да, во секој случај беше убав момент кога го добив тој повик од Емина. Прекрасна соработка имавме, еве сега дел сум од авторскиот тим на последната дуетот што е со Ацо Пејович. И ете, значи моето мото е да работиш. Не, тој е работен наслов, рано е. Рано е, да, а ние се увреме со Београд. Но работниот наслов, не, кај мене во компјутер стои Београд. Да, така и јас е тоа. Не, не стои Београд, тоа у старт го избегнавме, затоа што има песна Београд, у Београду. У Београду, па така и кажав. Ама на крајот заврши како рано е. Така. Моето, така е, да. Моето мото е секогаш да, значи, да работам, да дадам се од себе во работата, без да мислам на тоа дека тоа ќе ми донесе награда некаква, или признание, или било што. Така. И ете, некои работи се случуваат сами од себе, ако го работиш со љубов и со посветеност. И дај Боже, еве, Македонија и сите колеги мои да можат да... Така. Да просперираат. Да просперираат. Во тој, дали во Србија, дали надвор, дали, мислам, дали во Америка, мислам, Србија не е надвор. Па и тука кај нас. Да. Уште еднаш ви благодарам што сте дел од оваа емисија. Јас сметам дека сега време е за главните во на вечерта. Ете така, на вечерта. Јас ја повикувам мојата колешка Вирица да ги пристави нашите вечерашни кандидати и да ги чуеме. Супер, задоволство. Ти благодарам, Криси. А сега е време за првиот кандидат кој што ќе го скрши мразот. Едно младо и духовито момче кој што доаѓа од Струга, полн со позитивна енергија. Да го погледнеме прилогот. Денес сме покрај прекрасното Охридско езеро во Струга, поточно Естерски Лозија, да запознаеме со нашиот кандидат Иван Стефановски и да видиме од кај тој ни доаѓа. Милејана, одит на вода. Иван не пречека како вистински домаќин. Не прошета ни струшките улици. Поточно во неговата населба каде што израснал. Езерски Лозија. Па како деца ние се игравме овдека вака, ова улица овдека што гледате. Како мали деца крадевме праски, игравме крижи мижи, крадци, полицајци и такви работи. И мене ми се деси со другарите бевме и кога бегавме јас ја удрив мојата нога и бев целиот со карфо одека вака и на крај завршив во болница. Откако ни раскажа како запливал во музичките води, нас не интересира и работи кои не се поврзани со пеењето. Па го прашавме дали може би тука некаде во населбата Езерски Лозија бил неговиот прв бакнеш. Првиот бакнеш ми беше токму таму кај хотел Евро. Колку години си? На моите 12 години. Хм, интересно. Што мислите? Што повеќе памет Иван? Бакнежот или праските? Проценете сами. Дали беше романтичен и пееше на девојката? Да, секако нормално тоа. Како ти се определи за македонска народна музика? Што, дали како од детството тоа се било кај тебе присутно и се или се појавило понатаму во животот?
Тоа ми било детството, тоа мојата 8-ма година. Првите мои песни, три што ги научив беше Јоване море Јоване, Изникнало криво кривче и Филизо моме. Тие три песни прво ги научив и секаде на секој настап на кучна слава секаде ги пеев. Дали може би се пробале нешто друго или сепак би се држал до народната? Јас мислам дека мојот глас приваѓа на народната музика и затоа се држам кон тоа и не одам на други жанри музика. Откако се изнамуабитивме со Иван, тој не запозна со неговиот вујко, Дончо Радичевски, кој е исто така музичар и негова најголема поддршка. Па пред се како вујко, да, бара совети од време на време, иако неговиот стил на музика не ми е толку драг, јас сум повеќе рокер, а не фолкер. Меѓутоа, тоа не значи дека има тој погрешен избор, баш напротив, треба секоја се стреми кон тоа што го сака и што му лежи најмногу. Се трудиш околу него посебно, бидејќи кажа дека не сакаш фолк музика, а ве гледаме по социјалните медиуми дека настапувате заедно и снимате видеа. Дали може би тоа твојата поддршка која му ја даваш? Па да, да. Јас не сакам да пеам таква музика, иначе не дека не ја слушам. Иван, со оглед на тоа што е млад, што има 18 години, значи кариерата е пред него, има простор за напредок пред се и се абстрахирам од тоа што мене ми е внук и што сме роднини, значи јас кажувам само искрено мислење, а тоа е дека има голем потенцијал и се надевам на кариера па еден ден зашто не со негови своји песни, собствени песни. Се разбира дека родителите се тука за поддршка. Разговаравме со таткото на Иван, Наум Стефановски. Поранешен музичар, а сегашен доктор. Иван ни каза дека сте во најголема поддршка. Кажете ни ги почетоците на Иван, на колку години прв пат ви запеа во домот? Иван почна уште од 5 години да пее, да си пее по дома. После на 7 години се запиша во играорна група и тамо во вокална инструментална секција. И тука имаше неколку настапи и од тогаш веќе цело време си ја сака музиката, нарочито изворната македонска музика. Освен што имаше убави зборови за неговиот син, тој сепак беше искрен и се пожали дека Иван има една мана. А тоа е дека пее секогаш кога тие спијат. Амбицијата му е преголема. И мене како родител има јас голема амбиција, мислам да да биде добар и да си ја сака музиката, понекогаш да ви кажам и претерува. Му текнува во 11, во 12, уклучува разгласот, почнува да пее, па во еден сатот, така речено, не малтретира во позитивна смисла. Па после ке дојде како имам испеено песната, дали е добра, јас малце му давам критика, тој се лутити, така меѓутоа наоѓам една средина. Можете да замислите само како изгледа тоа. Вие спиете, некој во другата соба пее на цел глас. Тешко на домашните, ама тешко и на комшиите. За стреќа имаме добри комши, мислам, никој пат не се имат пожарено, пошто многу си го сакат и Иван. И добро пее, ја сакаат неговата музика. Понекој пат на тераса може да ги сте разгласат и да пее. Мислам, таков си е полн со енергија. Мислам, ептем ја сака музиката. Инаку Иван е матурант, па решивме да слушаме што имаа да кажат неговите професори. Ја прашавме професорката по филозофија Дијана. Дали Иван повеќе сака да филозофира или пак да пее? Еве што ни одговори таа. Па да ви кажам искрено, и двете работи. Значи ги комбинира. Некога знае да го истакне неговиот музички талент, во согласно значи со науката, со филозофијата, но најчесто, значи кога е на час, знае да е добар и примерен ученик и да е сконцентриран значи на предавањето, но кога имаме така малце слободен простор, значи знае да не е развесен. А вие што мислите? Дали Иван ќе биде добар филозоф или пак пејач? После дилемата за праските и девојките, да го слушаме Иван и како пее. Иван Стефановски, повели на сцената. Како си, Иван? Бидејќи знам дека немаш трема по тоа што те запознав. Кажи ни само како се чувствуваш денес од? Се чувствувам одлично. Повели, сцената е твоја. We'll be right back.
сега иде по тешкиот дел. Сега треба го слушаме жирито што има да каже за тебе. Повелете, Благоја. Јас почнувам, така? Па да, за тебе ти прозива. Као најмлад. Епа, вака да почнам. Прво да го пофалам изборот на песната. Песна која сосема му прилега на стилот на пеење, а тоа е многу битно на овие настапи, да, на преварувачки. Правилен избор на песната, и му одговара на стилот на пеење, на гласот, има силна боја, јасна дикција има. Мали корекции може во текстов, мислам дека тетовски диалект е песнава, но тоа не е битно сега, сега не оценуваме текстови. Самото пеење добро, музикално, се држи интонацијата добро, има позитивен... Харизмата е тука. Позитивна енергија, харизма, така што можам да кажам дека едно позитивна оценка, добра оценка. Не знам дали имаме бројки со кои ќе оценуваме, меѓутоа, еве, одлична оценка. Доволни се зборовите. Да. Анета, повелет. Пред се многу ми е драго што на твои 18 години ја негуваш оваа музика, меѓутоа, ете, ти лежи оваа музика, овие песни. Те сака сцената, што е најважно. Немаш трема или имаш, а знаеш да ја скриеш вешто, не знам. Битно е дека си весел на бината, дека секој може да го задржи погледот кога те гледа и кога те слуша, пријатен си за слушање. Нормално дека има доста многу да се надоградуваш и да учиш, сепак имаш 18 години. Ништо друго не можам да кажам, освен едно големо браво. Пое, Лиле. Треба и ја да кажам? Да, секако. Значи, да, све што кажа, значи се согласувам со тоа. Стварно, значи, има појавата е тука, има став, многу е важно тоа што го има ставот, која ќе излезе, значи, сака да каже дека е најдобар. Тоа, да, и ужива во пењето. Самодоверба. Има самодоверба, да. Значи тоа може, тоа никој не може да ти го забрани да си мислиш за себе дека си најдобар. И така и треба да настапуваш. Со тоа што би дал ја една мала мал совет, сугестија, не го сваќај, пошто толку многу добри работи кажавме, немој се ово да го сфатиш како да се како негативно. Да се осетиш неубаво, немој да се осетиш неубаво. Значи, едноставно, малце повишена интонација, да внимаваш на моменти се излегуваш од интонација, односно, повисок си од што треба. Тоа е, мислам, дека не е се работи за слух, имаш добар слух, тоа се гледа и се слуша. Може би да ги слушаш музичарите повеќе, додека пееш. Гледам дека сакаш да ги импресионираш луѓето што се пред тебе, и тоа е добро, тоа е одлично. Сите сакаме да тоа да го направиме. Меѓу тоа, остај едно 5% од вниманието да ги слушаш нив, затоа што така ќе биеш повеќе во интонација. Толку. И јас мислам дека самиот адреналин го прави своето. За, ете, на сите ни се десило тоа. Да. Значи, кога сакаш да се докажеш и некако бегаш од интонација. Во моментот мислиме дека сме најдобри, меѓутоа, ете, ако те слуша некој од страна, тоа може да го сети. Уште една сугестија имам јас, баш во оваа смисла, што да кажавме. Од преголема енергија и волја и желба, јас би препорачал од 100% капацитетот на гласот да користиш 70 до 80. Затоа што во тој волумен најдобро може да се интерпретира. 100% од гласот се дава форте некаде во некои моменти на песна, меѓутоа тоа кратко трае. Значи, не мора цело време од почеток до крај на песна да биде форте. Можеш да дадеш и нијанси, и со волуменот на пеење се даваат нијанси. Форте значи гласно. Значи, не мора со 100% глас да пееш цело време.
никоја песна не се пее со ист интензитет, значи мора негде да има динамика да се има титки делови, има титки делови, да. Има, па поготово ова изворна музика наша, македонска музика да кажам, си бара малку нежност, јас мислам. Половина од капацитетот, малку повеќе од половина, и тука варираш со интензитетот. Меѓутоа, тоа се доаѓа со искуство. Не е проблем. Тоа се средува. Како, како те беше името? Иван, а ти веќе го имаш првиот фан. До тебе. Така што ти... Све што ги кажеме тука е, да, ти веќе имаш фанови. Јас можам да кажам дека многу ми се допаѓа енергијата на Иван. Пењето не сум струса толку да зборувам, но енергијата, харизмата сум тука. Мислам дека ова е највисоката оценка, да, најважната. Е, така. Да. Ништо наше не важи, не се сеќа. Така е, така. Значи овели, супер Иван? Си, топ си и така. Овој само настап, поише слушај музикала. Додека свири. Ти благодарам, Иван, а сега повели на твоето место. Сега одеме со вториот кандидат, кој што не доаѓа од Охрид. Имавме лоши временски услови, со многу дожд, но сепак кандидатот се покажа како вистински домакин. Да го погледнеме прилогот. Волио би да си ту, обе ночи тако требаш ми, као море морнару, немам с ким на дудјелити. Како што можете да забележите, ние сме во Охрид и покрај лошите временски услови и тоа што не престана да врне, Гјоко Бакрески и неговите пријатели со топло срце не пречекаа. Пуштају неку драгу музику, моје мисли теби путују. Градот Охрид од секогаш бил расаник за квалитетни пејачи. Ако започнеме да ги редиме еден по еден, ќе ни треба многу време. Но ние бевме во потрага по нови имиња за кои јавноста досега не слушнала. Бевме и налетавме на Гјоко Бакрески. Да, Гјоко Бакрески. Име и презиме за кое допрва ќе се слушне. Но ајде со ред. Кој е Гјоко? Дали се сеќаваш која прва песна се отпеал и на колку години било тоа? Па да, се сеќавам, тоа беше песната Лихни да кајче веслаче. Па бев прво деление и ја испеав пред цело, мислам, пред целото деление и тоа беше едно искуство. Значи, како дете, големо, значи на 7 и нешто години. Скромен човек кој работи во архивот на градот. Тренира таеквондо и од време на време се фаќа за микрофонот и ги забавува охријани и бројните туристи во некој од тамошните ресторани. Побара да се качиме на маса со мене и го одбивме. Се качивте? Па не, некој да, некој не, и накрај рековме не, нема да се качиме, значи на маса. Значи, добро, сега тие луѓето се, значи, алкохолци го пресвајат, така да. Важно е да избалансираш, да биде све во најдоброто, така. А може би газдата не знал дека Гјоко е спреман да му одржи лекција. Најпрво да го слушнеме директорот на Охридскиот архив, каков е Гјоко на работното место. Кога сме сите на работа, настапуваме професионално, меѓутоа кога сме во приватна атмосфера, секога знаеме да се опуштиме. Ето тој во негов стил да ни запее по некоја песни, така натаму, со тоа да не расположи, знаете како викаат, он е човек кој пее, зло не мисли, така да по тоа можеме да го карактеризираме Гјоко како навистина добра и позитивна личност. Колешка, воедно и другарка Билјана Јоновска секогаш му е поддршка на настапите, па да слушнеме што вели таа за него. Од која го познавам Гјоко, музиката е составен дел од неговиот живот. Гјоко има посебно место во кај мене, бидејќи ја негува староградската музика. И тоа она која што е карактеристична за Охридско во поднебје, па така да и на неговите свирки која го посетувам, секогаш ги избирам и тие песни. Никој кој многу добро го познава Гјоко, односно неговите најрани години, тоа е човекот Митко Ц. Колјушевски. Пејач, инструменталист и автор или со други зборови Охридска легенда. Покрај тоа што тие приватно се дружат, Гјоко и Митко до пред некоја година и заедно настапувале. Лично не побарал совет, меѓутоа од самата работа што сме ја работеле, увидел дека сериозноста во музикава, како и во секоја друга работа, е голема доблест. И се водел по тие критериуми за да работи со нас. Сега јас не сакам да прејудицирам некои работи за нас, меѓутоа искуството и младоста се споија и се надевам дека
повторно ќе речам, ќе вроди со голем плод и му посакувам се најубаво и има секогаш моја подршка лична. Дека Гјоко е добар пејач, тоа веќе го дознавме, но колку што е добар во пеење, толку е добар и во таеквондо. Да, добро слушате. Гјоко со години активно тренира таеквондо. За него најдобро ќе ни каже Маријанчо Лазаревски, председател на Македонската традиционална таеквондо федерација. А јас го познавам цел живот, но деца мали. Значи, тренираш еше како детенце тука во клубот, а исто на времето држевме кафичи, ночни клубови, и тој и брат му свиреа како малечки, имаја бенд, и беа едни од подобрите групи во регионот и редовно свиреа кај нас. Посветен, упорен и другар. И како што горе напоминавме, Гјоко е одличен пејач, а овој пат се покажи како одличен тренер по таеквондо. Се прашувате зошто? Погледнете! Не одржа лекции во таеквондо. Да видиме дали ке не одржа лекции во пејањето. Гјоко Бакрески, повели на сцена. Прво да те прашам, како си? Дали си спремен да покажеш? Повели. Ти
По принцип си страмезник човек, али кога пиеш си сосем различна личност, така? Спреме се слушнаме мислење. Жири повелета. Јас ли пак пошел? Да, као лево. Тебе те мене... позива пак. Бак одива лево кон десно цело време. Само мене прв ме фрлат во ме. Па вака се пише од нејзина страна, да, тука да. Нава му. Како се викаше кандидатот? Ѓоко. Ѓоко. Како може да Охрид? Па, ме асоцираше на Ѓоко Танески пред малку во филмот. Да. Во видеото. Исто и. Значи, јас, колку што забележав, Ѓоко имаш добар гард. Сега не знам дали е тој типичен теквондо. Пази што ќе кажиш. Или... Сакате ја да ви покажам? Боксерски. Не, за Верче видов на Маја Гери, тоа беше окей. Okay. Е, сега да се вратиме на тема, а не, не. Околу песнава, убава староградска песна, добар избор. Е, сега, околу начинот на изведба, мислам дека може би ти е прв настап, вака јавен, на телевизија. Па и, не, кажа дека работи... И се чувствува, нели, недостигот, пракса, искуство. Ѓоко настапува инако. Да, настапувам сега. Меѓу, добро, сега ова има, има друга... Тензија, не бил на таква голема затоа што е надпревар, нели? Друго е опуштена атмосфера со друштво и во некој ресторан, а друго е надпревар, што треба да се покаже она најдоброто. Мислам дека најдоброто од тебе до прва треба да го искажеш и да го покажеш во смисла на интерпретација. Јас знам дека станува збор сега за мала несигурност, трема можеби што е нормално. И јас дури имам трема некогаш на фестивал, која треба да излезам, некоја мала вознемиреност, тоа е вообичаено, нормално, човечки. Мислам дека тоа е она што главната моја идеја и забелешка кон тебе. И уште во вокалната изведба, малку треба гласот да се поотвори и да се биде поотворен кон замислената публика. Сега не гледа публика, многу бројна публика. Не сме само ние тука, да биде публика. Каде што ти треба да ја покажеш она позитивна енергија што имаш, по која те познаваат твоите сограѓани и твоите пријатели и колеги. Тоа е, значи, гласот малко да се отвори, енергија. Јас додека и во третата строфа ти дадов знак малко да се отвориш. Тоа е моето мислење. Да. Ви благодарам. Би се надоврзала на тоа, да, твоето мислење, тоа ти што го кажа. Тоа слободно можеш и твоје мислење да се кажеш. Многу треба да се работи. Колку години имаш, Ѓоко? 43. Извини, зашто те прашам. Знам, жена не се прашува, меѓутоа. Колку, извини? 43. Добро, врсници сме, меѓутоа човек учи додека е жив. И јас уште учам. Јас имам трема. Меѓутоа, многу треба да се работи на самата изведба, на вибрато, на трилери, на сите тие украси што ја носат песната. Особено ова. Да, особено ова. Немам друго што да кажам, освен тоа. Работи, слушај и ти посакувам се него. Благодарам. Ѓоко, а мене ме занима, ме интересира. Се извинувам. А ме интересира, ева кога те прашам, ти како си задоволен од ова, од настапот? Иако се не можеш да се видиш и да се чуеш од другата страна, но ме занима како ме интересира. Твоето мислење. Твоето мислење за твојот настап. Да, па добро беше, можеше малце посилен гласот да биде, знаеш. Сега во моментов е можна одумор. Што со гласот не те слушна? Посилен гласот, по голема снага, да. Сега може ама, би. Ама знаеш од што зависи тоа? Сакаш да ти кажам, мислам дека ти е ниска песната. Па можда да и тоа е, да. А си можел повисок или можеш за еве за следната песна? Па да, јас се испеав од Деа, тоа е оригиналот од Дисе и можеш и од... Значи, немој оригиналот да го слушаш. Да. Гледај тебе твоја... како ти одговара. Значи, не мора да значи дека не можеш да ја кренеш песната. Да, значи, пошто вообичаено, нели, ги спуштаме сите, пошто некој пее високо и ние не можеме да го стигнеме
тој висок тон, па и ги спуштаме песните. И тоа е. Но може и да се качи песната, не мора да се спушти. Тоа е според гласовните можности, да, нормално. И мислам дека ако за степен и пол, да, до два, ако ја качеше, дека ќе дојдеше до израз. Да. Дури барем една степен. Се согласуваш? Да, потполно. Јас се песната ја ставив од де заради го зедов предвид тоа да не можеш да го распееш гласот и кога ќе ти е пониска, значи можеш да ги исполниш неш можностите барањата што се. Е сега ако е одев, ако немаш време да се распееш тоа гласот ќе ти пукат горе и може да дистонираш. Заради тоа зедов. Но знаеш со тремата те сваќам потполно, да, и тоа држи вода, но со тремата е некогаш подобро повисока да ти е песната, затоа што тремата дава адреналин. Јас. И можеш повише да се снајдеш во повисоките тонови од колку доле во ниските. Да, повише контрола, да, бара доле. Да, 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 во право сте. Да, здрави за другиот пат. Така што, ете, ајде, во следнава песна дај... Секако. А, не тајквондо, не мислах тајквондо. Ти благодарам, Гоко. Ајде, на што мисля. Јас им благодарам на 20-та кандидати, благодарам и на Вирица која што ги водеше ни сето ова. Ги слушнавме 20-та, имаат право на уште една песна. Се надевам дека сега советите кои што ги добија од вас ќе ги испочитуваат и ќе ги применат во наследниот настап. Малку од кога го видов последниот прилог од кандидатот, не ви беше малку непријатно за негативни совети да не ве начека надвор? Зато и не давате ну. Си одиме одма. Ке ги задржам ја тука нешто, чекате да подпишате нешто. Па и не само што он тренира тајквондо, целата екипа нешто таму, се околу него луѓе. Има поддршка, да не ве чека цел Охрид долу. Кажете ми, еве, каков е изборот на песните, им кажавте кои се, мислам, им дадовте совети на кандидатите, се надевам дека ќе применат се. Дали сметате дека еден од кандидатите или 20 кандидати може би требало да изберат некоја друга песна? Која според вас, ете, на првиот кандидат ќе му лежи песна за да може да го истакне својот глас и да се покаже во најдоброто светло? Јас веќе кажав, првиот кандидат има одбрано соодветна песна. Дали промислено или така по вкус свој се избрал песна, а вториот кандидат можел да одбере некоја посоодветна за него, јас не знам која би му одговарала, меѓутоа ова песна е малку посуптилна, бара финеси, значи не е за момент на надпревар, ако не си сигурен баш во себе. Значи истото јас го мислам, меѓутоа за вториот кандидат, за Ѓоко, мислам дека би сакала да те слушнам забавно како пееш. Да, да, ја мислам дека е повише дека е забавно. Се согласуваш? Да, да. Са, не знам кој ти е вториот избор. Не забавно, ама ексио. Добро, така народски кажано, забавно, ајде да не е народно. Добро, ќе го договориме и тоа. Не знам која ти е како втора опција, втора песна, меѓутоа, па добро са, Боже мој, ако не се зне кој ќе биде прв, кој ќе биде втор. Меѓутоа, како што кажав, не се зне дали ти си прв или меѓутоа, ако отпаднеш, сигурно ќе има некој втор круг, некој, ете, бараш да кажам. Секако дека ќе има. Да. Секако дека ќе има, бидејќи во... Слушнав нешто, зато испомнав. Би сакала, значи, да се потрудиш, да би сакала да те слушнам забавно. Да, со задоволство ќе... Да. Инако, генерално, моја препорака и на овие кандидати, а и на идните што ќе видат, начелно, е многу внимателно, дури да се консултираат со некој познавач, да, да, во изборот на песната. Песната да одговара на, да е соодветна на кандидатот. Да, така. Не може секој се да пее. Никој. Освен Анета што може Селин Дион, нели? И тоа може да не може да го пее нешто друго. Кој? Јас можам. На сцена. Ти си може би исклучок кој го потврдува правилно. Секој има нешто ете, што... Ете, ме праша, извини, Баже, ме праша дали... Дали знам германска песна, да, германски јазик, пошто правевме муавет за, да, за тоа на кој јазици пеам, да, дека немам проблем. Дали си пробала германски? Па не знам, викам са некоја германска песна, ако ме привлечи. Да. До сега, да, не сум слушнала добра германска, да, песна. Од Лиле Марлен можеш да бе. Може. Баже, бидејќи спомена, може би ќе треба да се посоветувате и за сегашните, и за идните кандидати. Дали може и за би сегашните, доколку... и за идните што гледаат сега. Ета така, дали доколку ви се обратат вас,
на социјалните мрежи, на Facebook, на Instagram. Со задоволство, сега би се пријавивме во Пад од звездите. Да ви пуштат мала интерпретација од нив. Да. Како подготовка, зашто да не? Секогаш сме тука да помогнеме, значи со самото наше доаѓање тука, ние сме веќе спремни и отворени за соработка и за помош пред се. Или секој кандидат во својата средина има луѓе од музичкиот свет, помалку или повеќе, на кои може да му се обратат, да го прашаат за совет, мислење. Да. Особено, главно прашање е ова, изборот на песна. Да не е некоја песна што е... И интонација. И но која, која висина? Тоа е најважно. Која песна и од која висина да се пее? Тоа е моја мислење. Ти благодарам. Тоа ќе има ефект. Затоа што не беше толку кај него... песната, значи, да, може подобро да избере, кај вториот. Може. Ама беше повеќе во тоналитетот. Нема на време, можевме му име да јавне, спееме, па ќе биде подобро. Здравје другите. Сепак, ова не е ништо конечно. Време за ова. За живот. Ние се би можеле да продолжиме понатаму, односно би сакала јас да ве слушнам вас. Сега, ета, кандидатите да можат да се опуштат, да ве чујат. И да се подготват за него. Ја со години спремај мајко дарови ти за сватови татко викни музика да не развесели. Денеска е убав ден за мене мајко најсреќен свадба ќе правиме. Се песна да запееме, невеста ќе земаме. Денеска е убав ден, за мене мајко најсреќен, свадба ќе правиме. Ајде куме напише песна да запееме, невеста ќе земаме. Памети, срекни да сме и весели, и многу години. Ајде, мои другари, бајра кренете, знаме наше македонско да развееме. Денеска е убав ден, за мене мајко најсреќен, свадба ќе правиме. Ајде куме напише песна да запееме, невеста ќе земаме. Денеска е убав ден, за мене мајко најсреќен, свадба ќе правиме. Ајде куме напише песна да запееме,
места ќе земаме. Skoro ke si dojde, slušni me majko.
благодарам на прекрасната изведба. Мислам дека веќе ги опуштивме малку кандидатите за да нели настапат многу поубаво, да ги искористат вашите совети како што кажавме. Дали се сеќавате на вашите први почетоци? Бажат и најпрво се појавуваш како новинар, а не како пијач. Јас се појавив прво во забавиште кога бев. Со една вкусна хармоника, имаше клавиатура, со клавиатура мала и се дуваше во неја. А како со црвце, она? Имаш со црвце, може директно, може и со црвце и така. Билјана Платно белеше првата песна во забавиште. Тоа беше мојот почеток. Твојот прв настап. Кој знае каква трема била тоа? А може би и си немал, затоа што си имал само 6 години, може би и да си немал. Не, мислам дека кога сме биле толку мали, не сме имале таква трима, да. Не сме се плашале од ништо. Па да, потоа следуваш. Да скратам приказната за естрадната, ова пејачкиот дел од мојата. Пејачката кариера. Со музика, започна со пеење, 1993 година. Сосема непланирано, непредвидено. Кога започна и мојата? Да. На Сидо, кога излегов прв. Да, на Светници и тоа со групата Меракли. Ја пеевме, ја изведовме песната Туѓе ма јавано, која што ден-денес уште живее. Која што е напишена од татко ми. Да, ја напиша татко ми. Беше недовршена, па специјално за фестивалот на наши молба да ни даде нешто да излеземе ние на фестивал. Ја доврши песната и сосема случајно излезе јас како саксофонист кој не отвара фуста, да мора тогаш, немаше друг термин, ти готово, крај. Глумеше како саксофонист? Не, свираш. Јас бев саксофонист во групата. Аха. Јас не отварав уста таму. Меѓутоа во тој момент мора моментот не можеш да ги даде, мораш ти вика. Како би јас тебе? Мораш. Така јас исто. Се мора за море. Туѓе ма јавано што морам и да, интересно. Буквално така излезе. Така, така си го одреди својот пат. И така би на туѓе ма јавано и од таму се развива работите во тој правец. Така. Јас се осмелив да земам микрофон и да пеам. Така почна твојата почетоци и ден денес веќе си на нашата естрада и си едно од најголемите звезди. Анета, сигурно си се разочарала кога ни те примиле во музичкото училиште. На почеток да. Сигурна сум. Да, ама пејала на Сидо. Меѓутоа сега не ми е криво. Како што кажав, тоа што ми било пишано и тоа што Господ ми го дал. Добра струка имаш ти. Ако... Ми кажа како во да го не кажа, и струката само ви знаат сите дека учев техничко, не учев музичко. Толку. Се си искусва во животот, Анета. Толку. Дали во твое... Видео се знаја да сум на сега. Дали во твое време имаше некоја шоу каде што ти можеш да се напреваруваш и каде што можеш да го истакнеш твојот талент? Имаше, да. Значи, прво да кажам за мојот прв настап што го знам. Исто во забавиште, сите сме започнале во забавиште, ја пеев од тајчи, мислам дека беше кабала. Па со тие панделки тука како неа ме напре мајка ми па да. И кабала. Јас сум една мала чудна кукличка. мислам дека од неа беше, не се сеќавам, ако сгрешам дека изгорам. А првиот настап пред публика, значи ми беше 93-та година, кога Баже почна на пеј, тогаш и јас почнав, тогаш и јас излегов пред публика на Сидо. Анета Лјумаковска. Анета Лјумаковска. Ме знае тогаш... Баже, пошто тепам. Се сретнувавме на секој можен фестивал што постоеше во државата. Јас бев, значи мајка ми секде ме носеше. И од тогаш се знаеме со Уште од тогаш беше Баже. Феномен. А имаше пред тоа да... Имаше и пред тоа такви фестивали со надпреорувачки карактер во Битола. И многу пати освојував прво место, пеев и забавно, не само народно. Од тој истиот фестивал имаше и забавна вечер и народна вечер. Јас бев и на едната и на другата. А не тоа сегде? Толку шо имав желба. А на фестивалите бев најмала. Најмала бев. 17 години колко имаш? Па да, толку да. Така.
Меѓутоа, доколку имало некој во вакво телевизиско шоу, дали би се пријавила или пак може би имало во тоа време, стварно не, не го знам кој. Имаше вашите први, вашите 5 минути. Така, така беше. Вашите 5 минути тоа беше на Драган Вучич. Да, на Драган Вучич. Кеперам, ама не пеам. Кеперам, ама не, да, кеперам, ама не пеам. Кеперам, ама не пеам, така нешто. Имаше, да, меѓутоа јас веќе тогаш бев изградена личност, так, кога тие постоја. Кога јас се растев и почнував со пеење, немаше тогаш такво нешто, освен тие фестивали во Битола што ги имаш. Каде што и си настапувала. Да, е сад, кога почнаа веќе тие надпреварувачки шоуа, да кажам, јас веќе мислам дека не бев за таму, пошто бев, како што кажав, изградена личност. Веќе имав настапувано на фестивали и така да не беа тие шоуа за мене. Така, така. Иле, ти како, како продуцент, ева, сега моментално една од најактуелните пејачки Лара и ти ја будиш низа низ кариерата, реално. Па, па на почеток, и, така, сега, сега си се води веќе она само. Веќе да, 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 осамостоена девојка, меѓутоа, како... Како го пронајде тој, тој талент во низе, дека ќе израсне во, еве, баш веќе па, созријана пејачка? Се познава, знаеш, одма се познава, затоа што, нели, бев и наставник по така? Музичко, по софеш во нижо музичко и имав искуство со многу деца. И она не беше дете, не знам, 14 или 15 години, која дојде кај мене. Искуството да со многу деца и со многу помлади, да речеме, тинеджери, ми помогна да проценам. Значи, се работи за проценка, да, дека стварно има нешто тука и за да можам по големите напори и по добрите песни да ги вложам таму. Така, така. Дали за да се изгради една музичка кариера и да се биде познат пејач и звезда, треба да има само талент за пеј? Не. Никако, никако. Значи, како што коментиравме и за денешниве надпреварувачи, кандидати. Значи, неколку фактори се во игра. И на крај завршува сето тоа, тој пакет со едно име што се вика среќа. А почнува со многу разни карактеристики, од кои што пеењето е само едно. Така, кои според тебе карактеристики треба да ги поседува една звезда? Значи, најпрво изглед. Да не се лажеме. Така. Значи, не мора да е тоа нешто лепотан или лепотица или убавица, но да е привлечна, да има камерата да ја сака или да го сака, што се вика. Тој став, знаете, кога го прашале како го вадиш тонот на овој, на трубачот, кажи го... Луи Армстронг, Хари Джеймс. Не. Добро, не е ни важно. Го прашале како го вадиш тој тон? Која е техниката да го извадам тој тон? И овој рекол, не е, вика, техника, вика. Па добро, што е? Став. Значи, Херб Алберт. Не, ми избега, се уморивме, веќе немаме. Но не, најмалце важно е сега, значи, поентата е дека став. Треба да има став која ќе застане, значи да едноставно дури и да правиме муабет, да речеме и чекај. Да прекинеме со муабетот и да слушаме. И тоа се, тоа вака звучи дека може би е достигливо, но ретки се луѓето што го имаат, затоа и нема многу звезди. Така, така. Да, и не е многу често, и јас, како што и предходно истакнав, дека не сум, нели, музикална воопшто, меѓутоа, кога ќе седнеме, кога ќе коментираме со, ева, со моите другарки, кој како пее, што пее, меѓутоа сите повеќето се сложуваме, еј бе, овој толку не убаво пее, меѓутоа види како изгледа, види каков став има, види ја права има звезда. Нешто. Да, тоа е она правило, основно правило дека нема правила во тој поглед. Публиката има специфични барања од
уметникот. Знаете како викаше професорот мој на музичка академија Глишич, Живоин Глишич, велеше магија, треба да има магија. Значи ако нема магија све дури даваше метафорично окажуваше тоа, вика едно гравче ако го направиш без љубов и ако нема магија не е вкусно. Така, така. Затоа мина ни ми се вкусни јадењата, веројатно што ги правам. Така, па не, тоа е магија и љубов. Така. Јас се надевам дека ќе најдеме од кандидатите од денешните и од идните, нели, во нашата емисија да има некој таква магија да се појави и да на усвои сите нас. Нема да бараме совршенство во вокалната изведба освен ако има некој посебна магија да има некоја во изведбата, во интерпретацијата. Така. А тие мали финеси се коригираат. Се коригираат. Јас би предложила да ги чуеме, сигурно се веќе нестрпливи. Да. Да ги второто чуеме нашите кандидати второ полувреме. Видица, те поканувам повторно да се вклучиш, да се припремат кандидатите и да ги видиме на сцена. Време да ве слушнаме малце ваше мислење за тоа што го каже жирито. Гјоко, како влијат врз тебе коментарите? Дали те охрабруваат сега се покажеш во подобро светло? Да, тие се големи професионалци и секој коментар е со добра намера и го прифаќам, значи, во целост. И ќе бидит при менето, при премата на следната песна. Да, ќе видиме тоа за кратко. Иван, знаеш како викаат, младите се тврдоглави. Ти како реагираш на критиките? Што тоа за тебе значи? Па тоа за мене значи еден, како да кажам, предизвик за нештото да го направам што тие ми го кажале или го сугестирале. Епа, дечки, спремни сме? Песни пеа.
Ви благодарам што сте вечерва тука и што се надпреварувате. Се надавам дека сите ова ќе ви донесе едно голямо искуство и ќе ги искористите советите на овие прекрасни луѓе. А сега најпрво, пред да го слушнеме гласањето од жирито и нивните коментари, би сакала да ви напоменам дека тој што нема да победи денес, ќе има повторно шанса да се врати во шоуто. Како што кажавме, значи не на секој му денес денот, ќе имате повторно шанса да се покажете. Спремни сте? Повелете, господине Благоје. Так, јас сум добро. Во второ полувреме веќе разјасни некои дилеми, барем што се однесува до мене. Очекував од Ѓоко да пукне една охридска ритамот, кога почна песната, мислев ќе биде нешто како Бор сади. Значи, многу е битен изборот на песната. Песната не е лоша што се преше ти. Меѓутоа, секогаш треба да бираме она што нели одговара на нашиот менталитет, вокал. Јас лично очекував некоја охридска. Баш во тој стил од Билјана, од ансамблот, некоја таква. Да, има многу убави охридска песна. Староградска, таман убав амбиент, таму беше прилогот со Верица во старата чаршија, да. Охридска. Јас лично тоа го очекував, мислам дека ти лежат тие песни добро. Па добро. Тоа е моја мислење, да. И сметам дека во второто коло или наредното шоу треба да обрнеш внимание на изборот на песната најмногу и начинот на твојата презентација на таа песна. Однос кон аудиториумот и така, малку со една увода следеш и со една око и околината музичка, оркестра, така. Ти благодарам. Но тоа се добива со искуство, знам дека сепак не може се одеднаш. Тоа е тоа. А во врска со другиот кандидат, Иван, мислам дека домашната задача ја направил прописно. Дали советувам од некого или тоа е спонтано од желбата, забележувам кај него, значи, правилен избор на песните кои него му лежат, на неговиот стил на пеење. Има силен, моќен глас. Тој има некаква комбинација по боја на глас Маријан Коцев, а по енергијата и харизмата Спасен Силјановски. Тука некаде, значи, спој од двајца одлични изведувачи, врвни пејачи. Така што мислам дека си на добар пат, на вистински пат. Само исто со интензитетот, волуменот, може да биде наместо 100 на 100, да биде, например, 80 на 100, за да можеш по-добро да се искажеш. Може тоа ти е сега, ти доаѓа онака природно да викнеш максимум, но нема потреба. Имаш силен глас, продорен, може да го користиш, а со помал проценти нема да засипнеш никогаш. Ви благодар. Тоа е моја мислење. И мислам дека би требало според резултатов, нели, 2-0, да оди Иван во друга шоу, а на Ѓоко ќе му посакам многу повеќе успех и подобро представување во второто коло. Благодариме за гласот, продолжуваме со Анета, повели. Како што заврши со Иван, да се надоврзам на тој интензитет, едно што заприметив кај тебе, кога викаш повеќе, доаѓа до изобличување на тие, на некои самогласки. Пример, и. Наместо да се слушни и, се слуша е. А тоа е од тоа што викаш. Значи, нема потреба, се слуша. И да не викнеш, како што кажав, некои песни, значи, мора да има динамика. Во секоја песна мора да има динамика. Негде ќе има кај што треба да викнеш, негде кај што треба да го спуштиш тој интензитет. Друго, немам што да додадам. Супер си. И, еве, да кажам дека јас гласам за тебе. На Ѓоко им посакувам се најубаво. Секако ќе има и втора шанса. И би сакала да те слушнам со забавна песна. Мојот глас важи 2.
Не, значи добро решена е веќе ситуацијата. Што и да изгласам јас, секако победува Иван, продолжува понатаму, но Ѓоко има се уште шанси, колку што разбрав, во некој од наредните кругови, затоа ја Иван ти кажа све што требаше да ти се каже, моите колеги, а ја би му дал можеби еден мал совет на Ѓоко. Ѓоко, мислам дека освен тоа што кажав во предходната песна, изборот на песни баше значи многу во право, а може би нешто измеѓу народно и забавно, значи не то, ни толку народно, ни толку забавно. Тоа е едно, да ги бираш тоналитетите и може би да вежбаш на техника на дишење, да добие, затоа што високите тонови ти недостасуваат дах. Може би, значи ова сега го кажувам, пошто не влијае на резултатот. Да, како совет. Значи, на високите тонови ти фали дах, и за да можеш да ги викнеш, да. И јас, пошто вака дека со срби работам се, значи, мора на српски да звук. Да. Биса, да. Да скратам, сите сме уморни, значи, долга беше вечерва. Има капацитет во тебе, не се откажувај, продолжи со таеквондото исто така, значи, не знам се ако ни затребаш, ќе те викаме. На ваков или на таков начин. Дали сакаш да кажеш, дали сакаш да не прашаш нешто нас? Не, ви благодарам за советите, ќе ги послушам, мислам, ќе ги примена максимално. Ако не бевме јасни во некоја сугестија. Ништо не е завршено, само тоа да кажеш. Значи, дишење, вежба и дишење. И јас би додал уште едно, па никој не ги пофали колегите од група Круна. Еден аплауз ќе имам. Уште една сугестија на Ѓоко. Знам дека песните што ти си ги избрал тука да ги пееш, ти се допаѓаат. Меѓутоа, има тука една замка. Јас порано, кога почнав да пеам, нели, првите настапи, и си пеев некои песни што мене ми се допаѓаат. А гледам дека публикава нешто не реагира. И подоцна научив дека јас треба да пеам нешто што... На публиката и се допаѓа. Че се допаѓа на публиката. Па то, да, ајде там, во ред така. Така сега правам паралела. Ти треба да пееш песни кои тебе ти лежат на гласот за да се представиш подобро пред публиката. А овие што ти се допаѓа, ти си ги пееш на твоето друштво. Па ги пееме по кафани и по ресторани. Ги пееме сега. Тоа е на кратко. Ви благодарам. Ѓоко, Иван, уште еднаш да ви се заблагодарам за вашето присуство. Иван, честитки. Ѓоко, се гледаме повторно за 7 недели. Се надевам дека коментарите баш ќе те охрабрат да дојдеш појак и посилен да покажеш на вистина кој што си ти. Благодарам. Ние дојдовме до крајот на оваа емисија, на нашата прва емисија. Јас се забавував, се надевам дека се забавувавте и вие. Им се заблагодарувам на сите кандидати кои што вечерва беа дел од оваа емисија, на комисијата, односно на гостите, на Благоја Гројовски, на Анета и на Иле. Исто така им се заблагодарувам и на група Круна. Најмногу им благодариме на публиката што не следи и се гледаме наредна недела на иста фреквенција во исто време. Имајте пријатна ноќ. Пријатна. Nika, ubava Marija.
karika, mi ostavi samo slika, mi izbjega moja ta marika, so dva novi svršenika, nika, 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 ubava marika, mi ostavi samo slika, mi izbjega moja ta marika, so dva novi svršenika. Što te molim i na tebe što ti zborem, balku bea kući dvoroj, moj te pesni, moj te zboroj. Nika, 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 ubava marika, mi ostavi samo slika, mi izbjega moja ta marika, so dva novi svršenika. Nika, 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 ubava marika, mi ostavi samo slika, mi izbjega moja ta marika, so dva novi svršenika. Hej! Bože, što mi stori, ušte srce da mi gori, a ja snemam toliko sila, da te vrata moja mila. Nika, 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 ubava marika, mi ostavi samo slika, mi izbjega moja ta marika, so dva novi svršenika. Nika, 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 ubava marika, mi ostavi samo slika, mi izbjega moja ta marika, so dva novi svršenika.